Градоначалникът на община Газибава Бубан Стефковски заедно с волонтери от Общинската организация на Цървеният кръст Газибава. На терен Нищинте започна акцията за деление флаширана вода по повод високите температури. Граянинът предсе, напише Стефковски на социалните мрежи. Апелира граяните да ги почитуват съветите от здравствените работници за защита от високите температури. Градоначалникът на община Илинден Александър Георгиевски ги додели първите решения на граѓаните, що има поднесено барање за добиване еднократна парична помощ за купување инвертер, клими или соларни панели. Како што истакна градоначалникот, целта е да се стимулират граѓаните на община Илинден за употреба на високоефикасни инвертер, клима уреди за затоплување или ладење на своите домови, кои се по-економични, енергетски по-ефикасни и еколошки прифатени за околината. Град Скопје ги известува граѓаните дека на 4.7.2024 година ќе се реализира авионска дезинсекција на подрачјето на град Скопје против лавери од комарци, односно авионска дезинсекција на подрачјето на град Скопје против ларви од комарци ќе се реализира на 4.7.2024 година во раните утрински часови. Терестристрична дезинсекција на подрачјето на град Скопје против лаври од комарци ќе се реализира на 4.7.2024 година во текот на денот, доколку временските услови не го дозволуваат вршењето на дезинсекцијата, ќе се прска првиот нареден ден, кој ќе бидат поволни временските услови во истиот термин. Се известуваат пчеларите навремено да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. На излезот на селбата 11 октомври, кај над возникот загина маж на возраст околу 50 години, откако во него удрил возот кој се сообраќал на релација Скопје-Битола. Лицето веднаш починало на самото место на несреќата. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми раз утесни. Вечно ги